Ако дојдете во Битола, задолжително одвојте време да ги посетите природните околни убавини. Во тоа што се можете и треба да видите, ќе ви помогне персоналот од инфоцентарот на јавното предпријатие Национален парк Пелистер. За најповолните пешачки, но и планинарски патеки ќе ве запознаем овдешниот персонал, но ќе ве упатат и за тоа што треба да се стори за заштита на Националниот парк Пелистер и неговите природни убавини, да можат идните генерации на посетители да уживаат во неговите убавини. Треба да се запазуваат и почитуваат следниве правила и прописи. Овие се само некои од побитните. Забрането е фрлање на смет, забранете е употреба на скара, забрането е водење на миленичиња, забранете лов, риболов и забрането е кампување и ноќевање на отворено и под шатори. Во продолжение ќе говориме за информативниот центар и сето она што може да се види во него. За тоа што се содржи може да се види овде, ќе зборуваме со господин Пице Цветановски, портпарол на јавната установа Национален парк Пелистер. Па, најнапред да ги поздравам вашите гледачи. Би сакал да кажам дека информативниот центар на Пелистер е отворен од 2010 година на 11 на 30.11. Тоа е патрониот празник, така да речем, на Националниот парк, кој е најстар национален парк во бившите југословенски простори и во Македонија од 1948 година и 13 по старост во Европа. Што се однесува до нашиот информативен центар, тоа е наменет за брзо и прецизно информирање на посетителите, оние кои што имаат можност да дојдат. И тука може да се запознаат најнапред со постановката на она што го имаме како флора или фауна, и сите позначајни видови, растителни и животински во Пелистер, но исто така имаме и една трајна, сега би рекле, изложба на настаните од Првата светска војна, бидејќи тука се протегаше дел од Солунскиот, односно Македонскиот фронт. Исто така имаме една интересна збирка како подарок на Природно-научниот музеј и Академијата Македонска на едни од првите ботанички откритија после Втората светска војна, нашите научници, на ендемични видови кои што постојат на Пелистер, имаме една скромна збирка на препарирани животни за оние кои што немаат можност тоа да го видат во живо, би рекле така, најмладите најчесто, кои што штом дојдат, те можат и да комуницираат на тој начин со природата. Да споменеме дека во Националниот парк Пелистер обстануваат околу 150 видови животни и над 300 видови растенија. Па тоа е така, според некои статистики, но искрено речено има околу 1000 растителни видови, околу 350 видови на габи, дел од тоа богатство го имаме и во инфоцентарот, негде 80 на видови се како суви печурки изложени во информативниот центар. Покрај тоа постојат цицачи околу 41 вид, голем број е на водоземци, влекачи и така натаму, од сите типови на животинскиот свет. Често може да се сретнат и дел од покрупните цицачи кои што ги има во планината. Мечка, да речеме, може да се сретне дива свиња, многу често дива мачка. Многу ретко, но сепак се среќава и рисот. И имаме само една снимка ноќна на рисот пред неколку години направена на Брајчинската страна од Пелистер. Господин Пице, не споменавте и една интересна случка која што се случи годинава, а на која што беа сведоци странски брачен пар, има една поблиска средба со рисот. Епа, да ви кажам, бевме многу изненадени кога дојде мејл. Луѓето не ги знаевме, не ги познаевме, биле на Пелистер, шетале по историската патека и излегле на платото близко до хотелот Молика и тука слушнале завивање, тоа го викат љубовен повик на рисот, и застанале, нели, да видат што и како, и препознале и виделе, жената, сопругата на тој човек, го видела рисот за неколку секунди, а звукот им бил познат затоа што тие долги години работеле во Сиднеј, во Австралија, како чувари во зоолошка градина. По тоа и го земаме овој податок како интересен, бидејќи
станува збор за луѓе кои што си го знаат професијата и веројатно го препознале тоа што го препознале, односно љубовниот повик на рисот. Имавме една друга случка пред 3 години, снимаа гласови на птици, односно звук на птици во планината, и еден британски научник кој што беше присутен ни кажа дека во Молика успеал да сними најверојатно љубовен повик на рисот. Тоа беше сличен период пред 3 години пред овој настан. Значи, тоа е уште една потврда дека се уште овие прекрасни животни и гордост наша, може да се рече, се жители на Пелистер. Ајде да споменеме. Ако домашни и странски туристи дојдат во Битола, што не смеат да пропуштат, што се однесува на Баба планини на Пелистер, а да не го видат? Што е она што го направи Пелистер национален парк? Пелистер стана национален парк заради прекрасното моликово стебло, односно дрвото молика, тоа е Пинус Пеуце Гризебах, еден посебен вид на бор кој што тука живее во најкомпактно. Го има и по други планини, но во многу мал број. И оваа заедница, дел од тога пред Втората светска војна или во Втората светска војна, научниците кои што студирале шумарство и така натаму, утврдиле дека тоа е нешто што го разликува Пелистер од сите планини, и тогашниот битолчанец по потекло министер за земјоделие после ослободувањето од Втората светска војна, успеал да организира таква седница на собранието во која Пелистер бил прогласен за национален парк, токму заради моликовото дрво како специфично, значи заради Пинус Пеуце Гризебах, кое го добило пак името ова Гризебах по ботаничарот Гризебах од Германија со австриско потекло, кој што престоивал на Пелистер, ја прошетал цела Румелија и прво мислил дека е ова еден различен вид на бор, но не сметал дека е посебен вид. Потоа утврдил дека е посебен и му дали посебно име, и затоа моликата наша, петлистната или со пет листа молика, се нарекува по името на Гризебах. И дали ги се согласите, еве со мене, дека доколку се биде турист во Битола и се има планинарски нарав, голем пропуск ќе биде доколку не се посетат и пелистерските очи или прекрасните две големо и мало езеро и камените реки? Па, во секој случај, Пелистер се разликува од другите планини по тоа што има и алпска клима, и јужна клима, да речеме, и заради тие брзи климатски промени и специфичноста на теренот, се разликува малку од другите македонски планини. Значи, ние имаме околу 4-5 камени реки кои што течат од врвот на Ридовите до самото подножје по 3 до 4 километри должина, што е специфично и така го разликува од другите. Имаме дури еден цел рит, една цела планина, еден цел врв кој што е каменит, познато како болници и така натаму, каде што пешачат најчесто и планинарите, алпинистите. Но двете езера се посебно убави затоа што се достапни лесно и се видливи за посетителите. Имате планини кај што имате повеќе езера, но тие се потешко достапни. На едното езеро се наоѓа и планинарски дом и може да се стигне со возило таму. Така да околината е многу убава, разни видови на цветиња. Нормално, ако сте таму, треба секојаш да носите вентијага, затоа што дува многу и многу често. Но знае да биде и многу мирно, и тогаш стаклото од водата е многу привлечно за тие што дошле да го посетат.